ta Peppa. Ovo je moj brat Kokum George. Ovo je maturica ta mama. Ovo je moj strumo tata. Semejstvo to svinji. Snegoj, familija ta svinji ćude da go čepket snegon. Ajde zdravo! Isto tako i posvojanite djeca ćude da go čepket snegon. Come on, Ka! You can make it! Gravitacijata ga svlečka dolu. Ela, su lift kjojbe! Сите седнати в колички се возят кај Господ. Леле, сингер, кај Господ ќе одам! Чекор по чекор таму сме! Тато прасе го прошета светот за 100 денари. Ајде, ајде, кој за гаштици да се лизгате? Ајде, здраво, дај ми едно гребло ке се качвам на планинјено. Аво! Да скалька на благица гючит на децана како да се лизгет по снегот. Учителке, денеска ке имат кецој? Ке има толку кецој шо од дома ко ке видет кола ке ти купет. Учителката благица е спремна да пишит кецој. Прво ке се подпишите на тестов, после ке решавате. Леле, шумо се лизгавме! Ајде да се качиме горе, ке не кара да скалькана. Сите се търкале надолу ку кучина претепани. Сите оде да разчепотени во нодзене ко маторица насред парење. Да скальке, ај кажи ти се како да стигнеме до двојка! Гледајте и учите! Please! Very well! Хупла! Шо стари сила? Деца, јас ко бев колку вас, се тркаляв по снегон, завршив прво место и замисли грне ми дадо ја за граф. Сега сака да ме вида вас, а родителите како се тркаляте. Над ми пише и вас кец ке ме пржит газот. Why not? Ти будала си морја се тркалам јас по снегон, ке настинам! Недропске море сарми со муцето, колку за благица не мож да ја тркалаш тие штиците под нозе. Ево, довде мож да се тркаля за двојка. А, не, фала, фала, јас поправам за четворка. А неко ке се залета сега? Ти реков дека многу ти е четворка. Ко ке се залепи сега на асфалтот долу ко салфетка на кисната? Аааа, како се кочит? Кај е рачната? Држи се, држи се, идаме по тебе. Аааа, држ ме блаже. Мама прасе зеде залет ко Македони. Мама прасе не се тркалят сама, тука е цела фамилија за поддршка. Држи се, држи се, идаме, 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 држи се, вози побрзо, вози побрзо, ке залепит негде кова. Види ако сарма се растури. Мама прасе им бегат ко ѓаволот крв. Господе, закочи ме! Тешки ветер, сега најде снег на клет! Убо, јас си реков со клата на врата, ке трупниш коза на коледе. И стреси се, топло е! Е, браво, сега ќе ти пишам двојка на раджето. Ево ти го грнево граф да си вариш дома ти. Фала, не требаше. Значи сега дома само граф ке се варит. Ле, шо ке се прајит, ке се прдит. Бела упа спаша ти донца.